На локалитетот наречен Павла Чука, меѓу прилепските села Бонче и Подмол, е откриена монументална македонска кралска гробница во кружна форма од 4. век пред нашата ера. Според археолозите, оваа гробница засега единствена на Балканот и му припагала на голем владетел. Лилјана Мургоска Секолик. Со доотворање на античката гробница од македонски тип, која датира некаде од 4. век од старата ера, на локалитетот Павла Чука, во близина на мариовските села Подмол и Бонче, продолжија ова лето истражувачките археолошки работи со цел да се доистражи и документира оваа гробница, која е откриена уште пред војната. Она што е ново откриено оваа година и што ја прави единствена и уникатна како македонска гробница на поширокиот простор е камениот масивен прстен што ја обиколува и оградува гробницата во три реда камени масиви. Влезот на гробницата е со должина од 11 метри, а височината достигнува до 3,5 метра, а централниот дел на гробницата била изградена од убаво делкани камени блокови со должина од 6 метри и широчина од 3,5 метри. Ова гробница од времето на античка Македонија во римскиот период била почитувана како вахавско место. Истражувањата уште 2007 година ги започна Институтот за археологија при Филозофскиот факултет од Скопје во соработка со Заводот за заштита на спомениците на културата и музеј Прилеп со поддршка на Министерството за култура. Инаку на овој простор пред две години беа случајно пронајдени остатоци на антички штитови со втиснато 16-кратко сонце.